Добар ден, почитувани наши гледачи на канал 5 телевизија и нашата емисија Гответе со Дракче. Се надевам дека и денеска сме сите пред малите екрани и дека и денеска ова наше другарување ќе ви биде интересно токму на вас. Затоа ова емисија е за нашите гледачи каде и да се во целиот свет, како што љубам јас да кажам, на било кој меридијан. На самиот почеток, секогаш ги поздравувам нашите пријатели со кои што ние другаруваме во ова наша кујна, а тоа се пријателите од Стокомак, па еве уште еднаш срдечни поздрави до Стокомак и до вработените во Стокомак, се разбира до сите оние кои што се заслужни за убава и успешна работа. Си ги поздравивме Стокомак, а сега да ги поздравиме пријателите од ПК Беско, познати по нивните сувоместнати производи и майонезот со македонско потекло. Навистина, убави производи, се надевам нема кој што во Македонија баш ги нема пробано овие производи и од Стокомак, и од нашите пријатели ПК Беско. Време е кога јас си повикувам гостин во нашето студио, односно во нашата кујна, заедно со мене да направиме еден убав специалитети денеска за сите вас кои што седите пред малите екрани, си пиете убав напиток, може би чај од Стокомак или некој убаво какао или топло чоколадо, или мокате кафе, нели? Нешто убаво и вкусно, а ние овде готвиме, пееме и муабетиме. Епа, драги мои, си го повикувам мојот драг пријател и гостин, едно младо момче, Горостасон, но многу убаво пее, сигурно многу мина од вас веќе ќе го препознаете, затоа што навистина убаво пее, но и убаво готви. Ќе видиме што ќе ни подготви во нашата кујна денеска и јас од се срце си го повикувам нашиот драг Јасмин. Јасмин, добре ни дојде. Здраво, од се срце, многу ми е мило што ми си со мене заедно и овде и да ми пееш и да готвиш, како имам јас две во едно. Така, ти благодарам најпрво на твојата похвала, поздрав до сите гледачи што моментално не гледаат. Се надам дека ќе успееме да го погодиме рецептот. Тука си ти да ми помогнеш. Јас ќе помагам, но не можев да го погодам презимето. Како беше презимето да не го утнав мене е Алиевски. Секаде ми гутињат. Ние Алиевски мислам. Па велам, ајде да не го сгрешам повторно, ќе си каже самиот јас. Да, не има проблем. Научени сме да те викаме Јасмин. Јасмин без презимето и така да... Ма и убаво е, нели? Имаш убаво име на убаво цвеќе. И сега баш цвета во ова време миризливо. Ти овде застануваш, јас од другата страна. Ајде. Решивме да правиме проја. Да. Така? Да. Ти рече дека добро позната проја, гледачите 90% сигурно зна. Така. А поприлично брзо се подготвува, така да ќе почнеме, ајде. Ајде да почнеме прво. Со стојките тука не се. Јајцата, така? Ајде, ајде. Ајде мајсторе. Ајде. Правиме така. Добро. Ајде стручно види како. Не сум некој си по поготвењето. Поготвењето ми каже готви и мама и сопругата. Да, да, они се задолжени за тоа, меѓутоа ете, се снаоѓам ја. Се снаоѓаш колку гладен да не останам некојаш кој. Ако некаде си во тугина како ќе се снајдам? Така, така. Добро. И како оди готвење и пење? Па добро. Тоа. Сакаат да им пееш додека готват? Сакаат да дома искрено веше име преку глава да ме слушаат. Така. Најубаво ми е кога не пеам. Така ли? Не е вистина. Се шал. Не е вистина. Јас знам колку сакаат да те слушаат. Добро. Еве сакаат да слушаат музика. Можеш да се избришаш, но можеш и да се измиеш доколку сакаш. Ајде. Јас ќе ги маткам јајцата. Може. Ете така, Јасмин тоа ќе го работи. Јас се обидам да му помогнам или асистирам. Е, му било вика, како сака дома кој ќе викне ово убаво момче со тој убав глас. Па сите хорски, така? Ете така. Кој прв глас, кој втор глас? Сега Јасмин. Ја често се викам, кој пее, зло не мисли. Зло не мисли, тоа е старата изрека. Мислам дека и така е. Така е. Сега додаваме шекерот. Ајде, во јајцата, за да се згуснат. Добро, полладичка шекер. Ете така. Иди како знаеш, а? Тренинга, тренинг. Па добро. Сега сол треба? Сега, ева солта пред тебе, како велат поздравите. Со златна лажичка да јадеш. Јасно, чека поголема лажичка се делам. Може ми и поголема, може ми и помала, бидејќи во самата проја ставаме сирење, па и ќе биде доволна.
така, добро. Помагај ми ти сега да не... Еве, еве. Да направиме некој друг рецепт. Нема да направиме друг рецепт, ќе направиме проја. Сега зајтинчик. Сега уште малку да ги... Да. Така, по-пенјасто. Ајде да видам ти. Ајде како се уча. Ајде. Ајде по... Може би си по-гласен од мене. Појако, појако да биде пенјасто. Ето така, ајде. Добро ли? Ајде, добро. Ајде маслото за јадење. Ајде. Добро. Ајде. Нешто ќе направиме, а што ќе направиме, ќе видиме на крај. Битно ќе се јаде, битно. Нешто ќе се јаде, ќе биде вкусно. Добро. Сега мислам нека пченкарно. Одиме со пченкарното брашно. Ќе подредивме тука да не биде поред да не згрешиме нешто добро. Ајде, ајде. Добро. Помалку ќе ставиме од другото брашно, помалку. Да, пошто има од ово. Така. Од ово имаме малку повеќе додадено. Пецивото тука не? Тука не е пецивото. Сосема помалку ќе ми додадеш. Да, ќе ми кажеш кога да. Добро. Добро. Еве вака. Добро. Доста? Уште малку. Добро. Добро, доста. Сега од око го правиме, инако рецептот си го имаме, нели? Да, јасно. Бидејќи тука немаме мералка. Добро, мала доза ова некоја. Мала доза ни е. Кога да стигне, да? Сега додаваме пецивото. Пециво? Можеш слободно, бидејќи се од нашите пријатели од Стокомак. Да, вака. Добро. Добро. Додади и од она малку. И од ова? Малку, ајде. Да ни биде подобро. Добро. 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 Благодарам. Можеш? Ајде, да те заменам. Ајде, и за да ја јас подмачкам со масло. Може, да, да не се залепи. Добро. Ова. И малку вода да стуриме малко тука, неке е лошо. Малку водичка ќе додадеме, малку водичка, меши во прво. Ова. Па потоа ќе додадеме и сиренцето. Да. Ете така. Рече, не сакаш да ставиме хартија за печење, сакаш директно вака да биде. Добро. Како сакате, така е, така го знам ја рецептот. Добро, како што си го правиш дома. Како велам јас, како тренираше. Ајде. Јасно. Ајде, ајде мешај ти полека. Да се разреди. Доста, доста. Ајде, уште малку. Добро. Добро. И вака убаво ти изгледа, како дома што пробаш. Ќе видиме крај. На крај ќе видиме дали... Дали е добро или не. Да. Добро. Одлично, убаво изгледа. Ја затопли веќе нашата рерна. Сега за да сиренце биде. Оставиме? Сега така? Сиренцето. Ја да повлечам. Така. Добро. Ајде, со ножа ќе го потурнем. Браво, Јасмин. Како тоа, нели? Како, а стручно вака. Ке ме биде, нели? Мислам за пред камера си веќе и спремен веќе за готвен. Не знам дали фаќа, дали фаќа. Да, те ловат сите наши камери овде. Браво, браво за тебе. Добро. Добро. Сега промешуваме. Промешуваме, јас ова ќе го повлечам за да... Истураме, тоа. Тука, убаво да ни дојде. Добро. Убаво, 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 да се внатре да дојде убаво. Да, да се измешаат убаво, да. Со стојките. Рече, дома го правиш во помало плекче, уште помало од ова. Па да, пробавам. Но сега такво имаме тука, ако, колкава кругло. Дебелина ќе добиеме, не знаеме, но мислам дека ќе биде доволно. Ја морам да ти кажам дека редовно моите те следат дома, поготово мајка ми. Мама, мораме, мама, вики да поздравиме. И некоја што сопругата гледа. Викам, гледа, учи нешо да направиш. Да, да, нешто знае учи, да готви. Знае да готви. Да, да, па, да допуни знаење, да. Така, добро, па добро, млада е таа, ќе учи. Так, ние так. Исто сме учеле од нашите мајки, баби, па сега и од интернет, и од пријателките. И јас многу те поздравувам, мама ти. Поздрав. Добро, чекај да го проверам јас густината, да ја проверам. Мислам дека малку е густо, а? Не е густо, доволно не е. Доволно? Можеме уште малку водичка да добавиме. Уште малку? Ајде, сосем, две, три, како јас велам од двете страни. Може би требаше поише зејтин, може да стои. Ајде, ке додадеме и малку масло. Како што е се пред нас, не се секири, нешто ќе ни излези, како беше. Добро. Па добро, пројата и не сака многу да биде како течна. Да, да. Постани она си се... Самата нараснува, да. Така. Е, аз додека ова го подготвам, ајде запи ми малку така мераклиски за мене, ајде. Додека да ја подготвам за ворерна. Ајде, некоја македонска, може? Ајде, пако. Ти не плачи, мајко, што сум далеку и сам. И не кревај магли, силни јадови,
Својот пат затрупан, се уште го знам. Ако сгрешам, нека изгорам. Својот пат затрупан, се уште го знам. Ако сгрешам, нека изгорам. Хеј, ридови, сини мориња, сам ке морам да ве пробијам. Хеј, кораби, назад пловете, ако сгрешиме, нека ни проста. Ако сгрешиме, простете ни. Нека изгорам. Една многу убава песна од нашиот Пепи Бафтировски. Така. Ете како велат, песната останува вечност. Убаво. Ова не е подготвено, веќе одиме во нашата ревна. Да ти помогнам, чекај. Ајде. Ајде. Многу парија има на почетокот. Океј. Ето така. Сега некој си колку 25 минути. Ќе биде сега, ќе гледаме и следиме да не ни изгори, затоа што е на многу јако поставена. И така, ајде сега кажи ми, имаш нова песна, јас морам да те прашам. Да? Снимаше за нашиот и за странскиот пазар. Да, така, за српскиот пазар, нешто регионален. Така, да. Па како буде се вика песна? А, така, одлучивте да биде на да. Српско-хрватски јазик. Да. Ами Лојо, автор на музиката, аранжманот и текстот. И видеоспотот за истата номера го снимаше кај нас Охриджане со Данил Јовански, режисерот. Испадна интересна песна. Тука се снимаше во Охрид? Тука. Не во Охрид, во измеѓу Свети Николе Штип. А, така биравте локација, да, нешто плоштадот во Скопје. И така имаше некој. А што значи тоа? Инсистирав ја да биде барем од тука спот. Ти биде? Што ако ти биде песната? Па како биде? А што ќе биде, нека биде како наша. Долу насловот се кажува се. Како ова нашева, што ќе биде? Па како биде, да. И така. Што ти најмногу сакаш да пееш? Што ти најмногу вака лежи на срце, како велиме, од песна? Па, искрено, повеќе слушам, се пеам искрено, меѓутоа повеќе сум по забавното. Забавниот мелос повеќе. Иначе се, буквално, нели, да. Се пеам. Кој ти е идол? Имаш идол? Е, па, идол... Речено, забавната музика, да, имаш идол? Да, ете, како на сите... Наши, мислам, млади пејачи што моја генерација, Тоше Пројавски не беше, нели, ги пееше Тоше песни? Да, да. А која ти е така најумилена? Па, ајде, пие. Леле, да знаеш мене која ми е умилена од Тоше. Сите ми се, ама на Игри без граници, не, туку, како беше, твоите бакнежи на моите бели кошули. Твоите бакнежи на моите бели кошули. Цела ног ни будат спомени, две недели разделени и осамени. Зар некој може да те замени? Е, па, драги наши почитувани гледачи, додека нашиот Јасмин ни ја пееше она убава песна од Тоше, по моја желба. Да. Ја позвинувам на гледачите, малку сум фатен со гласот. Али... Многу убаво звучеше, убаво звучеше. Јас направив по твој избор мокате кафе. Да. Тоа нашите пријатели од Токомак. Дори гезвето се виката. Нели, Сени е тука под контрола, повели за тебе и за мене. Убаво ги пееш песните од Тоше? Па, претешно, во тоа српско шоу имам пеено од Тоше Пројавски песните така. И така. И публиката лесно ги прифаќа, ги пее. Да, добро. Така. И таму ги знаат, нели? Добро така. Познати се. Па дури нашите македонски песни од Тоше што се, не само српските, ги знаат. Так. Бидејќи ова јас како што гледаме е добро, но не е како твоето тавче дома по Малецко, па пројата ќе биде малку потенка, но битен е вкусот. Така. Повели ракавичките. Ајде. За да не се изгориш.
Една доста. Внимавај, бидејќи знаат да лажат. Ете така. Опа. Полека, полека, топлечко. А, браво. А, браво. Не е лоша, не се плаши. Наивица да загори. Наивица. Не, не сме да загори, нели се е под контрола. Ќе додадеме малку сусамче. Па може да се додаде, нели? Сусамче малку. Вака од одгоре. Да. Ама требаше приеска да пред да ставаме ворена, може и некој по избор ким да додадат и така. Додека е топло, можеме малку да ставиме. Тоа, ке се подзалепи малце. Да. И, а знаеш што? Многу интересно е што јас, многу ја сакам јасмин со... Со јогурче може да се конзумира, со сиренце, вкус. Со нашата шарена сол, јас јадам проја со шарена. Може и со тоа. Додека малку ни се оладим, за да исечеш ти едно парченце, а јас... Да ги сечам лако на торта, така? Како сакаш тебе, како ки ти дојде ножето позади тебе. Можеш ли? Добро. Добро, може. Добро. Јас да ти дадам едно празно тамирче, бидејќи тука се ни една дофати во нашата кујна. Е, вака. Много е топла, не ли? Да, топла е, за да можам да го сечам. Ајде. Леле, леле, леле. Мајсторе, те бидувало. Гледаш како те бидувало? Не сум ја поготвењето, меѓутоа е... Дали ќе успеам, нема ли да успеам, но ќе успееш. Еве како е тоа, не е тешко. Се снајдов, не ли? Аа, така. Браво. Сеја дома, нема да ме караат. Нема да те караат. Може и боље, али добро. Може и по-добро. Зборуваме друго е со домашните алати, во домашните садови си ја знаеме мерката. Но во комшиите на гости не е исто. Нека подолади малку. Да, може да се црпи. Зашто јас ќе те барам да ми отпееш една песна. Знаеш ли да ги пееш народните песни македонски? Ајде. Освен она што ни ја отпе од Пепи Бафтировски, нешто друго што... Сака да зајди, зајди. Ајде. Ете, малку зајди, зајди. Како те мача, мама, ајде. Зајди, зајди, јасно, сонце, зајди, помрачи се. И ти јасна ле месечино зајди удави. Јас да го имам твојот глас и твојата убавина. Абе, цел ден ќе пеам, па сите нека слушаат. По вие пеете, па шо знам ја. По некогаш се трудам. Е, сега, додека ова се лади, јас сакам да им кажеме на гледачите да го побараме рецептот на денот, што всушност ние ставивме во ова наша проја. Односно, си го барам тавчето на дракче. Ајде да си го видиме тавчето и што ни пишува рецепт проја. Една лажица шекер. Една лажица сол, 50 милилитри масло за јадење, една чаша пченкарно брашно, но заборавивме да додадеме една чаша обично остро брашно, една чаша јогурт, 4 јајца дадовме, 200 грама сирење, 50 грама сусам и малку пециво. И малку вода ставивме да разбиеме. Наместо јогуртот додадовме малку вода, бидејќи... Бидејќи кога го поставувавме рецептот, ни на крај памет не ни текна да си прочитам. Секоја спомна, сега ми текна. Дека треба да додадеме. Не, да знам дека нешто ми фалеше тука, ама имаме во фрижидерот јогурт. Без оглед. Добро, ете јогурт ќе послужиме чаша. Ете ќе послужиме. Ајде да видиме што се овде ни испадна. Дали се оладило? Ајде помагај. Ајде. Опа, леле леле леле. Шубаво. Шубаво мириса. Се одвои прекрасно. Браво, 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 браво. Полека, ето така. Опа. Е, погледни. Свети од убавина. Ајде и другото парче. Ајде, браво, браво. Да се олади малце тавчето. Да се олади, зашто еве ни ја уште дими. Добро. Јас ќе помогнам со раката, мијени ми се раците. Што значи?
Опа, опа. Јогурче, кај ви е јогурче, да ставиме на чашка тук. Можеме и млекце, можеме и јогурт, да. Но... Ајде да не да не кажеме само да. Тоа е, ова е убаво. А јас морам зашто јас нели сакам. Сакам јасмин вакам. Леле реков дека дај ми го ножето. Опа, опа, опа. Добре. Вака. Па бидејќи јас сум нели таа што сака да проба со шарена сол. Да, ако. Си додадов тука до мене да ми е блиску. А сакаш да пробаш и ти? Ајде ќе пробам. А, си пробал дома? А? Си пробал дома искрено со шаренова сол? Не си? Проја не. Ајде. Јас. Ајде, вие си ја ставам неа и оригана. Ајде. Да ме критикувате се, да ме добро. А, да ми е добро. Вака. Добро е. Одлично. Ајде да видиш. Ајде, не се плаши, пробај, убаво јади. Морја треба на диета да бидам малко, ама... Ај од утре. И двајцата. О, понеделник. О, колеги, многу убаво мирисам. И многу е убава, и многу е вкусна. И му благодарам на Јасмин што ни беше наш гостин. И што ни направи една убава проја. А, за да зборувам повеќе, ќе треба после да си касна малку повеќе, но време е кога ние треба тебе да ти додалиме еден, подариме еден подарок од нашите пријатели Пекабеско. Ви благодарам многу. Едноставно да ти заблагодарам што беше наш гостин. Е, супер. И ни направи убава проја. Се потруди се, нека не ми замерат. Убава... Значи, така нешто утнафме. Сега ќе видиш колку нема да остане да? Ниту едно парче. Е, па тука сме, драги наши, пред самиот крај на нашето другарување за денеска. Му благодарам уште еднаш на Јасмин. Ви благодарам на сите вас кои што редовно ни пишувате, не сликате. И едноставно ве поздравуваме, ви сакам убаво здравје. Направете го овој рецепт и да сте ми здрави и живи. До следниот рецепт се гледаме повторно.